Благодарам, претседателе. Колега Трајчулески, има една работа што граѓаните многу добро ја знаат. Вие како СДСМ ја закопавте Република Македонија во долгови. Е, сега овде се обидувате да се прикажете како спасители на јавните финансии, глумите финансиски чувари на државата, а во ваше време јавниот долг експлодираше, буквално излезе од контрола. Навистина треба човек да има голема политичка храброст, после 7 години власт, после двојно зголемен јавен долг, денес да држите овде предавања за задолжувања. Па, колеги, милијарди пари плаќаме сега за вашите долгови. Милијарди пари. Ние денес не отплаќаме само главници кои што вие ги создадовте. Ние отплаќаме огромни камати поради вашето неодговорно владеење и секој милион што оди за камати е милион помалку за болници, милион помалку за училишта, милион помалку за плати на граѓаните и за проекти во општините. И наместо да покажете малку политичка скромност, вие повторно излегувате, продолжувате со вашите лаги и клевети и продолжувате да ширите непотребна политичка паника. Излезете и зборувајте како во ваше време јавниот долг порасна од 4,78 на 8,87 милијарди евра и што доби државата од тие милијарди, освен катаклизма во буџетот и долгови. Ништо друго. Ниту подобар животен стандард, ниту имавме силна економија, ниту пак имавме некој капитален развој. Разликата е во тоа што вие се задолжувавте за да преживеете политички некако во вашиот мандат, а ние се задолжуваме за да ја стабилизираме државата, да ги вратиме вашите долгови и истовремено да инвестираме во развој. И покрај сите обврски што ги наследивме, јавниот долг како процент од БДП е стабилизиран и понизок отколку што ја презедовме власта. Тоа значи дека економијата расте побрзо од долгот. Вие се задолжувавте, а државата тонеше. Ние се задолжуваме, државата расте. И сето тоа граѓаните многу добро го гледаат и затоа нема да дозволиме политичка хипокризија да се продава како загриженост. Ви благодарам. Јас ви благодарам.